Креативни маски, игри, смеа, насмевки, песни и многу шеги можеа да се забележат во Градскиот парк во Кочани по повод одбележување на највеселиот ден во годината, 1 април. Пирати, кловнови, пеперутки, принцези, морнари и главни ликови од цртаните филмови продефилираа низ кочанските улици. На летната сцена на Центарот за култура Бели мугри настапија децата од големите групи од четирите клона на детската градинка Павлина Велјанова. Одиграа по неколку точки и целата манифестација за нив претставуваше вистинско доживување, оти беа скриени под несекојдневни маски. Кажи ми, како се викаш и од кое училиште доаѓаш? Јас се викам Милена, доаѓам од Никола Карев. Добро. Кажи ми, во што си денеска преправена? Во кукла. Како? Во кукла. Во кукла? Ти навистина си кукла. Кажи ми, кој ти помогна околу маската? Мама. Јас сум Матеја Иванова. А во кое училиште учиш? Во Никола Карев. А во што си денеска преправена? Во пеперутка. Добро, кажи ми, кој ти помогна да се преправиш вака во пеперутка? Мама. Теа. Кажи ми, во што си денеска преправена? Денеска сум преправена во принцеза. Во принцеза од старото време. Матеја. Кирил и Методи. Добро, кажи ми, во што си денеска преправена? Во Елса. Добро, кажи ми, ти како се викаш? Марија. Во што си преправена? Во Петар Пан. Јас сум Марија Јорданова, сум преправена во пиратка. Јас сум Лена Иванова. Во што си преправена денеска? Во пеперутка. Како се викаш? Дефне. Во што си преправена денеска? Јапонка. Јас се викам Јован, доаѓам од Никола Карев училиштето. Добро, во што си преправен? Во клоун. Како се викаш и во што си преправен денеска? Јас сум Матеј. Во што денеска си преправен? Ја ти се облечам Том. Ми кажеш како се викаш и од кое училиште доаѓаш? Матеј. Во кое училиште учиш? Кирил и Методи. Во што си денеска преправен? Индијанец. Ти сакаш да бидеш индијанец? Кој ти помогна околу маската? Мама. Кажи ми ти во што си преправен и како се викаш? Во магијалничар. Како се викаш и од кое училиште? Петар. Од кое училиште доаѓаш? Од Кирил и Методи. Кажи ми, ти како се викаш и од кое училиште? Никола Андонов. Добро. Од кое училиште доаѓаш? Од Кирил и Методи. А во што си преправен денеска? Преправен сум од гусар. Сите деца, ученици и присутни на Априлијадата на летната сцена на Центарот за култура Бели мугри ги поздрави градоначалникот Илиев. Навистина, денеска се чувствувам многу убаво и ми претставува посебна чест и задоволство што имам прилика и во оваа пригода срдечно да ве поздравам. Денеска дечињата се под маска. Навистина морам да кажам дека во делот на моето движење приметив многу убави маски и дечињата изгледаат многу убаво. Посакувам денешниот ден, како и многу други денови, да поминат во смеа, во веселба и во убаво расположение. Посакувам дечињата да се чувствуваат денеска убаво и да се забавуваат, меѓутоа и да не заборават дека во недела е 1 април и треба со своите родители и со своите баби и дедовци да го искористат тој ден и да се забавуваат и да се шегуваат. Ви посакувам убав ден, убаво расположение и убава дружба. Ви благодарам. Учениците пак од прво до пето оделение од кочанските основни училишта своите маски ги претставија преку дефиле. Прошетаа низ улиците, како и на летната сцена, и се фотографираа за спомен. Традиционалната Априлијада општината ја организира секоја година, која станува сѐ помасовна и интересна за новите деца кои што учествуваат во неа. Манифестацијата сама по себе прераснува во настан што на денот на шегата ги собира граѓаните на едно место и ги развеселува, заборавајќи на секојдневните проблеми.